Екипата на Брегалница денес на градскиот стадион во Штип, во претпоследниот меч од оваа сезона, го победи тимот на Китго Пехчево со резултат 2:0. Брегалница мошне рано, уште во третата минута дојде во водство од 1:0 со голот што го постигна Дарко Додев, по одлична акција по левата страна. Играчот на Китго Ступич имаше стонастотна шанса да го израмни резултатот, но извонредно реагираше голманот на Брегалница Денковски, кој спаси чист гол. Дарко Додев во 40-тата минута беше повторно стрелец за 2:0 за Брегалница по грешка на одбраната на Китго. Со овој резултат се отиде на одмор. Во второто полувреме се извршија повеќе замени кај обете екипи. Имаше многу поволни шанси на обете страни, но благодарејќи на одличните одбрани на голманите Денковски и особено на Богдановски, гол немаше и натпреварот Брегалница Китго Пехчево заврши со резултат 2:0 и Брегалница на едно коло пред крајот е есенски второлигашки шампион во источната група. Натпреварот мина во мошне фер и коректна атмосфера и со одлична свирка на женската судиска четворка на чело со главната Ирена Велевачковска од Прилеп. Еве ги комплетните резултати од ова 15-то коло. Брегалница Китго 2:0, Тиквеш Слога Виница 4:2, Осогово Победа 2:0, Кожув Росоман 3:2 и Плачковица Каменица Саса 1:1. На табелата води Брегалница со 39 бода, пред Тиквеш кој е второпласиран со 34, трет е Кожув со 25, четврта Слога Виница со 20, пети Китго со 19 бода, шеста е Каменица Саса со 17, седми Осогово со 16, Победа осма со 13 бода, Плачковица девета со 11 и на последната 10-та позиција се наоѓа Росоман со осум освоени бодови.